Двајца мртви и четворица хоспитализирани поради сомнеж дека се заболени од опасната хеморагична треска. За да се потврдат сомнежите, Македонија мораше да позајмува реагенси од Косово, бидејќи во државата ги нема за да испита, дознава Нова од повеќе извори на клиниката. Поради тоа Институтот за јавно здравје не може да утврди за која болест или за кој тип на хеморагична треска се работи. Договорот со Бугарија што ќе биде потпишан на 1 август во Скопје на македонски и на бугарски јазик е во согласност со националните интереси на Република Македонија, изјави премиерот Заев представувајќи го текстот. Заев, меѓу другото, рече дека со него двете земји застануваат на заеднички против говорот на омраза и провокации и се обврзуваат дека заедно ќе ја спречуваат евентуалната негативна кампања. Европската комисија е загрижена поради американските санкции кон Русија и можноста тие да влијаат врз енергетската независност на Европската унија и поради можните негативни политички последици. Брисел го потсетува Вашингтон дека политиката на санкции треба да се координира со сите земји на групата Г7.